Националната установа Центар за култура Ацо Шопов Штип оваа година не е дел од 37-то издание на Штипско културно лето. Според директорот на установата Горан Трајков, ова се должи пред се на немањето јавен повик и можноста да се пријават за да бидат дел од манифестацијата. Вели, од овде се појавува сомнеж дека средствата обезбедени за Штипско културно лето некој си ги ставил во џеп. Многу е битно да по ова постпандемиска процес, многу е битно дека музичарите не беа дел од културната понуда на град Штип. Тие беа исто така изложени на ризик да бидат без средства и сето тоа. Многу е битно дека требаше оваа година сите музичари од Штип кои што творат и музицираат преку ликовна, драмска, па ако сакате и литературна дејност и сето оно што го подразбира културното живење на нашиот град, требаше да биде еден конкурс отворен и овие средства кои што беа наменети од Штип требаше да бидат преку конкурс поделени или избрани и требаше да има составена комисија во која таа комисија ќе одлучише кои настани ги имаше за културно лето. Вака како што беа избрани настаните во културното лето Штипско, мислам дека не доведува до сомнеж дека некој си ги присвоил парите на граѓаните. Според Трајков, треба институциите да бидат транспарентни до максимум затоа што се трошат пари на граѓаните. Од локалната самуправа во Штип за одговор на упатија до Кирил Панајотов, бидејќи тоа одговорен за Штипско културно лето 2022. На пресконференцијата која се одржа ден пред отворањето на ШКЛ, Панајотов истакна дека се следи вториот концепт и по него се одредува кој ќе биде дел од Штипското културно лето. Во текот на повеќе деценијското екзистирање на Штипско културно лето, јавниот повик не бил секош пракса, односно механизам преку кој би требало да се селектираат содржините кои што ќе бидат достапни на нашата манифестација. Генерално, во борба секојаш биле два концепти на организирање, односно направење на програмата на Штипско културно лето. Едниот концепт е да има содржини кои што ќе го одразуваат локалниот карактер и она што како продукција и како музичка култура се негува на просторот на нашата општина, а другиот е да донесеме содржини кои што во други случаи многу тешко може да бидат реализирани затоа што изискуваат посебни средства. Генерално, Советот на Обштина Штип, како манифестација Штипско културно лето, ја има одобрено со Програмата за култура за 2022 година. Тоа е основата на која што се базират сите активности кои што ги реализираме. Минатата година се практикувал првиот концепт, но за да не биде Штипско културно лето манифестација на локално ниво, годинава одлучено да се применува вториот концепт без јавен повик, додава Панајотов. Оваа година за ШКЛ Обштината издвојува половина милион денари.